Реализирана третата стручна средба во Штипскиот апелационен суд за предлог законско решение за изменување и дополнување на Законот за судски совет. Целта е да се сумираат сите мислења и предлози за да се регулира судскиот систем. Изборот на членови на судскиот совет е една од темите кои се дискутира и на денешната стручна средба, а кога ќе се сумираат крајните мислења и предлози, ќе се формираат измените и дополнувањата на законот. Ова дебата се собираат сите мислења, предлози токму од оние кои што најдиректно се засегнати од имплементација на овој закон, односно телото кое што ја регулира нивната работа, а тоа е судскиот совет. Токму судскиот совет, целта за која што е основан е всушност независност и стручност на целокупниот правосуден систем, и тоа е телото кое што ги регулира сите текови во однос на судските постапки, односно во судовите. Затоа токму од овде тргнуваме со стручни дебати во сите апелациони подрачја и со стручната јавност, за да можеме да изготвиме едно сеопфатно решение кое што ќе биде имплементирано, односно ќе биде во пракса имплементирано и ќе допринесе да бидат надминати сите аномалии за кои што сите јавно знаеме и сме свесни, зашто имаше и препореки од оценската мисија во 2023 година. На ова законско решение досега работи и посебна експертска група која што е во рамките на Министерството, а секако добредојдени се и сите предлози. Она што представува вистинска кочница во моментот е непременување на одредбите на законот, вели Евтимов. Додава дека потребно е имплементација на одредбите на позитивните законски прописи. Повторно ќе потенцирам, кога целокупно ќе ги имаме сите ставови и сите предлози, кои што ги има повеќе, ќе се сублимираат и ќе се донесе конечно решение во однос на предлагање на законот, односно измените и дополнувањето на овој закон од страна на Министерството преко владата до законодавниот дом. То завршување на сите овие стручни дебати, кога ќе ги комплетираме сите предлози, кога ќе биде изготвен овој предлог законско решение за измени и дополнување, ќе биде соопштен на јавноста и споделено со јавноста, како што и сега транспарентно го водиме овој процес, и ќе биде доставен преко Министерството до владата и владата како предлагач до Собранието на Република Македонија. Стручни средби ќе се реализираат и во апелационите подрачја во Гостивар и Скопје.